Битола конечно ќе добие третирање против инсектите. По неуспешните тендери на последниот неофицијално дознаваме дека општината ја одбра фирмата Ветеринарна болница од Скопје како најдобар понудувач за изведба на дезинсекција во градот. Веќе се означени критичните точки каде ги има најмногу комарците, а тоа се излезот на патот кон Прилеп, на патот кон селото Кравари, потечението на реката Драгор, како и сите паркови и поголеми тревни површини во градот. Значи, ние имаме тендер и мислам дека тоа е постапка која што најрегуларно се работи. Значи, имавме во повеќе наврати, мислам овој пат два пати се распишуваше тендерот, затоа што во тој дел имавме жалење, односно имавме реакција на одлуката за тендер. Мислам дека ако постапката е завршена, овие денови тоа ќе се заврши. Тоа знаете, оди на тендер и за дератизација имавме исто така малку одолжување. Оние кои што досега работеа има една цена, меѓутоа добивме скоро на полупоевтина цена и дадовме предност, се разбира. Веројатно имаше незадоволство кај фирмите кои што работеа до тогаш, меѓутоа ние работиме во интерес на општината, се разбира дека истата работа наоѓаме начин за помалку финансиски средства да завршиме. Зборувам и дератизација и за дезинсекција истото. Значи, оние што ќе понудат подобри услови, тие ќе земат работата и тие ќе работат. Според искуствата од минатите години, до овој период од годината во Битола веќе беа изведени 2 до 3 третирања против инсектите на критичните места во градот. На почетокот од оваа сезона, според временските услови кои ги имавме во пролетните месеци, експертите ја оценија како година во која комарците ќе го достигнат максимумот во размножувањето.